Неќам да лажам, ама добар га сваќат. Никикс сигурно дистрек. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме реакција, а исто така времено коментирање на GP FT или X Стефонатор, Baby Next Time. Така да, прво поздрав до Ојчо и до Гусаши, ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс е најака фамилија во Охрид и пошироко, така да, ставаме шеширче на гла, многу јас да не и идемо, сеќаш. О, и какво е шеширче, катастрофа. Ама она моја, нешто моја. Пред се, но да не ми гатате, значи пред да ми гатате едно друго, да ми с**те по коментари, ќе кажам, ова е чисто мое мислење. Другиве шо мислат за мене, као лижач, ова, она, но. Така да, може да почнеме. Иначе, не знам зашо му се викат Baby Next Time. Песнава ја слушнав еднашка на брзинка и онака као не сватив ништо. Чисто онака да ви известам, да не речете Никикс, WTF, ја слушаш, ја сега ми правиш реакција. Зошо правиш реакција? Онака прегледи. Free. Baby Next Time, GPX Стефонатор. Иначе, слушнав дека озбилни продуценти и пишеле и праеле на песнава све, значи, така, знам дека и Слаткар ја има нешто донаправено песнава, да видиме Слаткар како зачинал онака, она негово, она, знаеш, као секој пат хит. Ова лето ќе се памти, на море изгубивме глава заедно со брат ми. Не, да ќе се памти, дури ја следев се исто поли во пироканти. Пијачка да платам, инсистирам, ми кажа немој, не сум сама. До сега свативме дека се работи за некоја девојка. Едноставно не ми се свиѓа тоа што прави на тема што не е поврзано со каналов. Мада добро е секој пат за промена, така да. Пробувам да ја импресионирам, ама не ми дава. Моја мила дамо, чекај малце само, оково да ти снеме ко најнови. Ова беше добар влез, гледајте, слушајте. Ама не ми дава. Моја мила дамо. Чекај малце само, оково да ти снеме ко најновиот канон. Ау, оково да те сними ко најновиот канон, ако не грешам. Лагано, Париз и Милано, се понашам безобразно како Кристијано. Моја мила дамо, чекај малце само, оково да ти снеме ко најновиот канон. Песнава вози, реално, ама добро, сега доктор пишел, сваќаш, доктор пишел. Лагано, Париз и Милано, се понашам безобразно како Кристијано. Не можам, не можам тебе да те Ова мислам дека е рефрен. Да не ме држите за збор. Заборавам. Пробај ти, пробај ти, дури јас се опоравам. Или ти, или ја, чекај, ја, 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 ја. Не е крај, не е крај. Пак ќе кажам, ја слушнав еднашка на брзинка, тоа што ми остана во ум ми остана, тоа што не ми остана мрж. Baby, bye until the next time. Иначе мислам дека овде негде на море, реално, колку што знам. На море код беше Стефонатор тоа шадамна, па дали пошол GP, ми е ајле. Готово. Хејт сигурно за ова. Baby, bye until the next time. Baby, bye until Го слушнавме делот на GP, не е лош, од 0 до 10-ка една седмица. Или осмица, осмица, да не бидам толку као катастрофа, ова, она. The next time. Ова лето ќе се памти, имаме скапи спомени како дијаманти. Не да, не да ќе се памти, ја празни џебови, а ти нови скапи чанти. Шопинг да платам, инсистирам. Тоа неа не Но, добра е, добра е, реално вози песнава, реално. Да не се лажиме. Прошлите, многу ми се допаѓа 50 и за 100 илјади, не као инструментал, туку темата ми се допаѓаше многу. Ова е многу подобра од таа пред ова што имаше, као пред ова песна. Доколку ме свативте, лајк. Страшно ме изнервира, сметката долга ко тоалетна, моја мила дама, чекај малце само, околу да те сними ко најновиот канон. Пуштено лагано, Париз и Милано, се понашам. Мешам безобразно како Кристијано. Добро е што е лаганица, она, знаеш, као, моја мила дама, чекај ти само да те сними моја во ко најдобриот канон, ко новиот канон, едно друго. Тоа е многу окей. Сериозно, она, знаеш, те вози 200 на сат, боже. Моја мила дама, чекај малце само, околу да те сними ко најновиот канон. Пуштено лагано, Париз и Милано, се понашам безобразно како Кристијано. Најмногу што ми се свиѓаат во песнава е скечоиве. Она, знаеш, имаат скечои, демек паѓаат, па као овде са Кристијано, нешто, па нешто како се прскет со вода, едно друго, као не, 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 ти, јас, едно друго. Тоа ми се свиѓа многу. Не можам, не можам, тебе да те заборавам. И као демек го имаат одушевено Стеф на Джипи. Тоест, Стеф на девојка. Сори. Ти дури јас се опоравам. Песнава грми. Или ја, ја, ја. Не крај, не крај, baby, bye until the next time. Та, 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 па, па, на. Иако не е поврзана песнава со цел канал на Джипи и Стеф, многу ми се свиѓа темава, реално. Не е лошо. Baby, bye until the next time. Та, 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 тум. Baby, bye until the next time. Као демек, веќе не ми требаш, знаеш. Добро и се, та по нив, сигурно. Не ќе ме лажам, ама добар гас фаќат. Уху! Ники сигурно дистрек. Тоа би било тоа за оваа реакција. Песна како песна, реално е многу, ама многу е окей. Ми се свиѓа тоа што прави многу промени, ама ми се свиѓа исто така што, тоест не ми се свиѓа што тоа нонстоп го прави, нема ништо поврзано со каналов, мада иста де овде, како се вика тоа што пишало, слаткаристика. Слаткар истел све. Така, лајкнете, сабскрајбете се, станете Ники со најака фамилија во Охрид и пошироко, така да, ние сега со до видео и рап, па, па, и ра.